Сдруженијето на пензионери на Кочани го одржа своето редовно годишно собрание, на кое присуствуваа сите делегати од ограноците на пензионерската организација, која ги покрива општините Кочани, Зрновци и Чечиново Облешево. Делегатите расправаа по извештајот за работа и финансовиот извештај за минатата 2016 година, а ја донесоа и програмата за работа со финансов план за оваа 2017. Ова година програмата е побогата од лани. При тоа што имаме чест да бидеме и домакини на републичкото првенство за спорт, значи републичките спортски игри биат укочени. Потоа ќе бидат регионалната ревија на музика, песни и игри, исто така домакини сме поредослед во регионот, не е некоја накрана, него така се паѓа. Така да кога ќе изземеме содржините предвидени од минали години, она што треба да се спроведе сега во ова година и овие додатни, поготово да бидеме домакини на една републичка манифестација. Ја мислам тоа е чест и на град Кочани, чест и на наскаво сдружение на пензионери, една голема доверба е тоа. И сметам со едно добро организирање, како другите активности, така и овие две, ќе бидат спроведени на една добра висина. Градоначалникот на Кочани Ратко Димитровски позитивно ја оцени со работката со кочанските пензионери. Мене ме радува дека тие се добро организирани, дека имаат доста успеси. За соработката наша конкретна имаме разговарано повеќе пати. Еве сведок е и овој клуб кој што е прв отворен клуб од страна на Сдруженијето на пензионери по соработка со општината. И едноставно ме радува тоа што заеднички настапуваме и заеднички действуваме. На годишното собрание поради смрт на двајца членови за делегати во собранието на Сдруженијето на пензионери Кочани беа кооптирани Анка Гичева од 5-тиот огранок во Кочани и Благој Заов од 12-тиот огранок во Зрновци, додека за член на извршниот одбор на Сдруженијето на пензионери Кочани е кооптиран Здравко Салтиров. На годишната конференција на Кочанската пензионерска организација присуствуваа и претседателите на Сдруженијата на пензионери на Кратово и Пробиштип.